15 лица кои што беа ангажирани во програмата Општинско корисна работа ги добија потврдите за учество во проектите Сестрена грижа и Мисија кои што се реализираа во Кочани. Програмата Општинско корисна работа 2020-2021 заврши, а во неа беа ангажирани три образовни асистенти со петмина негователи на стари лица и на лица со хендикеп, а две лица работеа во Центарот за донација. Лицата за испорака на услуги беа ангажирани за 6 месеци. Имаа 4-часовно работно време, плата од бруто износ од 9000 денари. Образовните асистенти работеа 9 месеци, а сите имаа можност да се стекнат со сертификат за соодветниот профил, соопштија Ника Илиевска Георгиева, координаторка на проектот. Сертификатите ги врачи Николче Илиев, градоначалник на општина Кочани, кој се заблагодари за помошта во подобрувањето на квалитетот на живот на ранливите категории граѓани, истакнувајќи ја можноста обучените лица да бидат конкурентни на пазарот на трудот. Општина Кочани 7 години е дел од програмата Општинско корисна работа, која што е финансирана од страна на UNDP, а е поддржана од Министерството за труд и социјална политика и Агенцијата за вработување. Во периодот од 2014 до 2021 година преку оваа програма беа ангажирани вкупно 77 даватели на услуга во различни услужни дејности, а беа опслужени илјадници корисници од различни целни групи.